Еве смеја се јаце, продолжуваме понатаму со отворената програма со оној дел каде што Аце ќе подготви специјалитет макарони, најдобрите макарони од Дивела во сите различни бои, тоест во боите на а, еве ги ставила Аце. Значи имаме црвено, жолто и зелено или бело нека биде како што е, нели знамето на Италија, италијански специјалитет, така? Точно. Аце, претходниот пат морам да те пофалам дека лазањите ти беа феноменални и нашите гости рекоа дека се супер затоа што сите ги пробаа. Денеска ќе видиме како ќе се покаже со овој специјалитет. Правиме нешто поразлично. Ај се надевам на Шенка ќе се допадне ова. Секако дека ќе се допадне. Ајде да почнеме. Значи почнуваме. Денеска ќе ги правиме тие трибојни фузили или спирали. Ќе ги правиме само во маслиново масло и лук. Или се вика аглио оглио или е сос од маслиново масло и лук во превод. Да. Еве вака. Значи преска ги ставивме да се варат. Ти си ја заврши таа работа, да, така? Да, тука добро, се супер. Веќе сварени, мора да се оттинат малце. Сега ќе го појачаме ова. Ставаме 3-4 лажици маслиново масло. Значи треба да има, затоа што самото масло ќе биде сос на макарони. И тоа ни од Дивела, тука си стои, ета го цело време. Со него се готвиме, со него се работиме, а еве го. Ето. Додека се загрее маслото, јас ќе исчистам. Лук ќе сецкаш? Да, да. 3 чешни лук, доволно е за ова. Нели да не претераме. Добро, ова пожелба нели со лук. Да, да. Може да појачате, може да намалите. Чекај, ова тука... Да, да, си грее тоа, да. Добро. Сега ќе зачадиме одма. Ајде. Вие знаете дека секој вторник се дружиме со Аце, почитувани гледачи, во овој дел од студиото, тоа е во кујната, каде што подготвуваме најразлични специјалитети со нашите омилени производи од Дивела. Правевме шпагети, правевме лазањи, сега правиме макарони и сето тоа е многу вкусно. Верувам дека нашите гледачи нели со сласт се најадуваат, Аце, како што те гледаат тебе тук. Се надевам, да. Добро. Сите тие се различни, сите тие се многу вкусни и верувам дека веќе и вие досега ги испробавте истите специјалитети од Аце. До каде сме со лукчето? Еве вака. Значи не се сецка, само се гмечи со ножот. А, да. Нормално. Да. Добро. Одма почнува да пржи. Значи не треба многу да се чека, на загреано масло, малку лукот, една минутка само да се румени и да пушти својата арома низ маслото. Најголемото изненадување претходниот пат кога ги правевме лазањите беше како тоа лазањите не се варат, ата, можам да ти кажам. Ти не знаеш колку луѓе ме праша, ама како сега не ги свари лазањите? Па добро, тоа е новитет, нели, во производството на лазањи. И тоа практичен новитет, да, мора да признаем. Значи се произведуваат такви лазањи кои не претходно не е потребно да се варат. Еве вака, готово е. Лукот веќе почна да румени. Да. И сега го намалуваме. За да не се изгориме, нели, водата. Да, јас бегам. Да. Да. Поводно ќе го намалите огнот за да не загорат, затоа што само на зејтенце. Ева. Значи минута до две ќе ги пропржиме на зејтинот. Добро. Го намали огнот? Да, да, ајде намали го скроз на крај, да. Затоа што почнува да се лепат доле. Да. Забележав ја со овде. Да. Ева, вака ќе ги измешаме. Значи ги мешаме постојано за лукот и зејтинот да се промешаат низ целите спирали. Овие се интересни. Ние ги викаме спирали, нели? Или фузили. Интересни се. Со каков било сос да ги готвите, сосот се задржува низ тие малите дупчиња. А, внатре. Да. И имаат по-автентичен вкус некако. Точно така, и кога ќе гризнете, сосот е внатре. Нели, кај макароните обични, тие пене, има дупки, па во низ се задржува. А овде низ спирали. Јас како мала не знаев да препознаам, Аце, што се макарони, што се шпагети. Добро, има околу 40 врсти и повеќе.
нели? Сега па и спирали некако, ама добро е поразнав, па сега знам кое што е. Е, вака. Готово? Да. Е, вака. Можеш слободно да мириснеш. На крајот се чувствува, се чувствува. Боготуваме со босилек, свеж или суф. Во моментот суф ставаме. Е. Може да ги послужиме, нели? Готово толку? Толку е, толку е. Значи, 10 минути се варат. Добро. 5 минути се загрева маслото. И уште 5 минути лукот, нели, и е, и само да откриеме, ако може, една тајна, затоа што верувам дека многу домакинки ги интересира, како да не се преварат, нели, обично, кога правиме шпагети или макарони, има ли некоја тајна за да не ни станат ко тесто? Па, вака, значи, кога ќе зоврие водата, ги ставаме макароните. Добро. Нели, со малку маслиново и на врвот од лозичката сол. И се намалува. Значи, во тоа, исто како кај супата, нели, го намалуваме огнот или ринглата. Добро. Е, намалуваме, за да не прекипат. И тие се варат на таква температура 8 минути. Аха. Значи, со полуотворен капак, така, да вријат полека 8 минути. Добро, нареден пат, кој ќе правам, ќе бројам, да знаеш. Да, ако не броиме на време, ги земаме, како минатиот пат ше кажав, ги земаме макароните, и видиш, значи, не треба да пукат. Штом се гмечат, тоа значи дека се сварени, не се суви внатре. Аха. Значи, водата навлегла во целите шпагети. Добро, одлично. Еве, јас ги пробав. Да, и? Одлично. Сол, треба сол да ставаме? Да, треба сол. Кај имавме тука сол? Тука е негде? Да. Ќе ја најдеме? Да, тука е или овде. Добро, ќе ги посолиме. Сега ќе ги посолиме. Да, ајде. Да е само да послужиме. А овие шпагетки тука? Не, или ова за декорација? Да, а, ти само да покажеш кој е. Тебе за декорација, ќе ги вратиме на своето место. Кој што е, а? Добро. Тука е танирчето. Значи, денеска намерно искористивме ваков сос од маслиново масло, за да се истакне бојата на овие макарони, што се во три бои. Ова, мислам дека децата ќе го обожаваат. Само децата и возрасните. Малко е силно вакво, аромата. Да, аромата на лук. Ама, нели, ако имате дечиња, може да го избегнете лукот. Да, да, да. Некој друго сос ќе може да се направи. Да. И се надевам дека најубаво ќе испадне. Ако ставиме од озгоре, вака, малку пармезанче. Вака. Добро, солта ќе ја најдеме. Цел солта ќе ја најдеме. Каде? Тука е негде. Тука е некаде. Да, но важно е дека ние ги подготвивме овие спирали. Еве ги во сите најразлични бои, како што кажавме, црвените се со сос од домат, зелените се со сос од спанак, да не погрешам, а овие се се нормални, така? Нормални, да. Ама важно е дека доаѓаат од Италија и дека ние сите го обожаваме италијанскиот вкус, така? Точно така, денеска италијанското знаме го приготвиме. Ајде така, кај се шпагетите, еве ги таму имаме во сите најразлични бои. Ајде да ги видиме и тука, дај ги да ги видиме. Па нареден пат мора да направиме шпагети, јаце. Може? Да, да. Ете ги. Ќе ги подготвиме сите овие тука производи на Дивел. Да, што ни остана, ни остана. Ќе изиграме со нив. Овие кога ќе ги направиме, кажи ми. А кога ти ќе кажеш? Да, е па наредната емисијаце, види ти целата фантазија твоја треба да ја да ја оставиш тука во кујната. Така, ја само можам добро, да јадам. Добро, со оволку производи може да се направат. Кога имаш квалитетни производи, да, околу 50 различни рецепти, да, секој макарони различни се претставуваат, различен сос и претставуваат различна сезона, вкус, област и така натаму. Па нема, тоа е наука, нели, гастрономија, храна. Јас вака велам, кога ги имаш најубавите производи, најдобрите и највкусните, тогаш нема специјалитет кој што ќе го направиш да не биде добар, нели? Така. Посебно кога подготвено тебе, јаце. Ајде да те попалам, да те попалам, Аце, ни е многу скромен, ќе се дружиме повторно следен вторник, така? Да, да. Ќе смислиме одличен специјалитет за нашите гледачи. Денеска ги направивме овие спирала, доколку ете, немате никаква идеја што да се сготвите за ручак, одете во најблискиот маркет и купете било каков производ на Дивела, нема да погрешите. Аце, се гледаме, поздрав со тебе, се гледаме следниот вторник, а ние почитувани гледачи, така е, си продолжуваме со нашата емисија и со отворената програма.